Девети пат поред Обштина Штипки реализира програма за прослава на Свети Никола, еден од заштитниците на градот. Почнувајќи од 18-ти со вечерната богослужба во 18 часот, по која веднаш традиционално ќе се реализира во Соборниот храм и Свечената академија, каде ќе бидат доделени највисоките одличија кои Обштина Штип ги доделува, Орденот Свети Никола и признанието 19 декември. Дел од активностите ќе бидат во Штипската библиотека. Во рамките на одбележувањето, веднаш после литијата, имаме уште еден културен настан, а тоа изложба на стари книги кои се чуваат во депото на Роднокрајното одделение во Националната установа библиотека Гоце Делчев во 11 часот. И завршно во делот на одбележувањето на Свети Никола, на 21-ви во градскиот мултимедијален центар ќе биде реализиран промотивниот новогодишен концерт на градскиот дувачки оркестар Штип. Освен за Свети Никола, манифестацијата предвидува и дел посветен на Ацо Шопов, чиј роден ден е на 20 декември. Во тие рамки веќе се реализираат активности, меѓу другото централната ќе биде традиционалното надпреварување на рецитатори, кој ќе се реализира во Домот на младите. Тие ќе кажуваат стихови од Ацо Шопов. Инаку, Обштината се уште не ги споменува добитниците на орденот и признанијата, зашто нивниот избор е ексклузивно право на градоначалникот.